Во главниот град на Латвија, Рига, лидерите на Европската Унија ќе присуствуваат на дводневен самит заедно со шест земји од Источното партнерство. Украина, Молдавија и Грузија бараат зајакнување на односите со Европската Унија, додека Белорусија, Ерменија и Азербејџан се поблиски со Русија. Претходниот самит на Европската Унија и Источното партнерство во 2013 година предизвика криза во Украина, кога тогашниот претседател Виктор Јануковиќ го повлече договорот за асоциација со Брисел. А теперь очень легко прославиться, стать. Я стал бы, Андрей Андреевич, и думаю, это авось пронесет. Во меѓувреме, Киргистан се приклучи на Евроазиската економска унија која е предводена од Русија. Претседателот Алмазбек Атамбаев го потпиша законот со кој се ратификува влезот на земјата во унијата, каде освен Русија се наоѓаат и Казахстан, Ерменија и Белорусија. Според него, членството ќе претставува шанса за развој на киргистанската економија. Во Баку работници ги санираат фасадите на зградите кои беа зафатени од пожар. Властите првично ги поставија фасадите на старите згради со цел тие да изгледаат поубаво по повод одржувањето на Евровизија во 2012 година. Но неодамна дузина луѓе загинаа во пожарот кој ги зафати зградите, при што граѓаните сметаат дека причината за неговото избивање се фасадите. Во Босна, во близина на градот Бања Лука, се одржува Европскиот шампионат во рафтинг на вода. Претходно два пати се одржуваше првенството во земјата, но минатата година беше откажано поради големите поплави кои ја погодија Босна.